Започна изградбата и целостното опремување на 6 нови училници во Средното општинско училиште Методи Митевски Брицово Делчево. Согласно активностите од проектот за социјална кохезија, помеѓу средните општински училишта Методи Митевски Брицо и Кузман Шапкарев од Благоевград, трансграничен проект финансиран од Европската унија преку ИПА фондовите, деновиве со поставување на бетонскиот дел од конструкцијата, навремено и според предвидениот план започна изградбата на 6 училници во Делчевската гимназија. Во својата подоцнежна фаза проектот предвидува создавање на ефективни клубови за вон наставни активности во секој училиште од партнерите во проектот. Со реализацијата на овој проект ќе се овозможи работа на деца талентирани кои што имаат идеи и кои што идеи ќе можат да ги преточат во програми. Се разбира, се работи за 5 клубови кои што се формирани, во кои што се вклучени и професорите од нашето училиште заедно со учениците и кои што клубови ќе бидат токму насочени на потребите и на интересите на децата талентирани, на нивните потреби и на нивните желби за понатамошна професионална ориентација. Инаку, покрај главната цел на проектот кој би требало да овозможи и создавање на социјална кохезија на учениците од Благоевград и Делчево, како негов резултат се очекува и создавање на долгорочна прекугранична врска за понатамошна соработка во областта на образованието и создавање на капацитети помеѓу директните учесници во проектот.